Знаеш што беше достоинство? Кога влеговме у Шенген зоната и кога славеа луѓе по улица со знамиња, со све. Да, да. У време на Груевски, кога влеговме у Шенген, кога не требаше да ни го погазуваат достоинството со тие ливчињата на граница и додека пред амбасадите. Тоа е достоинство. Со исправена глава ќе поминеш граници, ќе одиш кај сакаш. Тоа е достоинство. Не може да биде достоинство ако твојот пасош е помалку вреден заради тоа што тие што ти ги браниш го направија безвреден. Државата е безвредна. Заради тоа што и пасошот е безвреден. Они ја направија. Ама има луѓе као тебе што ги гласаат. За да не прават ништо. Знаеш што ќе биде, колку ќе бидеме достоинствени кога Албанија ќе влезе во Европска унија, а ние не? Кога ќе ти рече Албанија, види, абе вие со Бугарите имате проблем, ама и ние имаме со вас. Па не, Дебар, види, не бил Дебар, знаеш, Дебар е албански град. Бигорски е албански манастир. Таму имате Албанци со православно, од православна вера, по Маврово, по таму. Како? Мора устав. Па ќе дојдат овдека загрижени. Нека нема да дојдат, ќе ти се јават од Врапчиште, од Маврово, од Кичево, од Велгошти. Рече, види, еве ние сакаме Европска унија, оваа држава не не носи Европска унија. Сакаме референдум. Ќе си одиме у Албанија. Знаеш колку ќе бидеш достоинствен тогаш? А при барање за референдум немаш право да се браниш воено, вооружено. Референдум демократски. Знаеш колку ќе бидеш тогаш достоинствен? Се додека има вакви да ги гласаат, тоа е.